Две недели откако престана мандатот на градоначалниците и советите, несеканите ефекти без значително влијание во катедневната работа на општините. Меѓутоа, 15 јуни и месец подоцна 15 јули се критичните датуми кога буквално престанува се со работа. Тотален прекин во исплата на платите на општинарите, пожарникарите, комуналците, школите, сервисирање на потребите на граѓаните. Не можеме да платиме струја. Противпожарната единица не може да добие плата, исто така. Од 15 јули, тотален прекин во работата на јавните предпријатија. Тоа значи неможност за снабдување со гориво, а со тоа употреба на противпожарните и комуналните возила за гасење евентуални пожари, одстранување вода од поплавени домови или згради, како и редовно собирање смет. Суште пред 15-ти сервисирав доволно пари, трансфериравме пари према јавните предпријатија. Така да за Стипион не преведена дури платата за месец мај, према ИСР беа сервисирани сите пари и општината ги измери сите обврски. Даношната сфера, финансискиот прилив и урбанизмот се наосетливите сегменти што се први на удар од запирање на работата на општините, доколку парламентот не реши поинаку. Градоначалникот додава дека во текот на овие две недели започнале негативните појави од неработата на општината. 7 дива град би се лоцирани, инспекторите се на терен. И тоа во населбата 8 ноември се надградува веќе горе. На зградите, во населбата ноември, каде живе ромско население, ме 3 дивоград би лоцирано и на Радански пат ја мена дивоград би лоцирано. Значи 6 дивоград би во овој момент се градат, а јас не можам да подпишам да речеме нито еден акт. Единствената надежда не дојде до колапс во обстојувањето на општините е во парламентот, што побргу ја разгледа точката за потребните измени во изборниот закон, а со тоа да ги продолжи мандатот на градоначалниците и советите до наредните локални избори. Ова е ефикасното избегнување на хаотичната состојба што ќе се појави, отколку општините ќе се најдат во статус кво положба.